Два телевизори и една машина за перење денеска беа донирани на дечињата од градинката Детска радост Клон 1. Оваа хуманитарна акција ја организираше јавното претпријатие Паркиралишта од Струмица по повод Детската недела, која секоја година се одбележува во првата недела од месец октомври. Како што рече директорката Верица Узунова, оваа акција е традиционална со цел да им се обезбедат на дечињата подобри услови при престојот во градинката. Дечињата беа пресреќни што во својата просторија ќе можат да гледаат телевизија, а за возврат приредија свечена пригода. Денес, последниот работен ден од оваа недела која што е прогласена за недела на детето, во која што се прославува правото на детето, односно правата децата да уживаат во своето детство. Како општествено одговорно претпријатие по трет пат ја вршиме донацијата во јавната општинска установа Детска градинка Детска радост Струмица. Денес се наоѓаме во Клон 1, во која се наоѓаат само две паралелки на дечиња. Меѓутоа, еве, на наше големо задоволство присуствувавме внатре на приредба организирана од нивна страна и им ја честитавме неделата посветена на нив, посакувајќи им среќно и безгрижно детство. Да потенцирам дека донацијата која што по трет пат ја вршиме како јавно претпријатие Паркиралишта Струмица, овој пат се состои во апарати од бела техника, една машина за перење на алишта и два телевизори за потребите на Клон 1, согласно насоките дадени од менаџментот на Детската градинка Детска радост. Од јавното претпријатие Паркиралишта Струмица рекоа дека ќе продолжат со донирање и со поголеми хуманитарни акции. И во иднина ќе реализираат донации за останатите градинки во Струмица. Според Узунова, 1% од шестмесечниот приход од зонското паркирање кое граѓаните го плаќаат како јавна давачка во Струмица, ќе биде наменет за донирање за оние за кои е најпотребно.